Ова е вебинар кој што го одржуваме втора година по ред. Тоа е серија настани кои што ние ги нарекуваме недела против лажни вести, бидејќи Институтот за комуникациски студии работи на еден проект за спречување на дезинформациите, лажните вести. Проектот се нарекува писменост за вести и дигитална писменост. Го работиме заедно со колегите од Македонскиот институт за медиуми, самостојниот синдикат на новинари на Македонија и Институтот за различности од Лондон. И овој проект го работиме со поддршка на Европската Унија и, како што реков, ова се серија настани со кои што имаме силна кампања како да ги спречиме дезинформациите во медиумите. Еден од тие настани е овој денешен вебинар со господинот Игор Трајковски, како што го најавив претходно, основач на најголемиот агрегатор за вести TimeMK, и со него ќе разговараме за една мощна актуелна тема, каде што сите ние веројатно се не засега, бидејќи барем во текот на денот или во неделата, барем еднаш сигурно кликнуваме на веб страницата TimeMK за да добиеме на едно место информации за она што ни се случува во земјата, во светот, во регионот на различни теми. Јас сум Александра Теменугова, во денеска ќе имам улогата на модератор на овој вебинар и во исто време да кажам дека овој вебинар, освен што го следат некои учесниците кои што се пријавија за на вебинарот, во просториите на Институтот за комуникациски студии се студентите од факултетот, од правниот факултет на при Универзитетот Кирил и Методи во Скопје, одсек политички науки, прва година, со нас е десетината студенти. Поздрав до нив и со нив Трајковски ќе разговараме доколку имаат прашања. Да не должам многу, првото прашање за оно што сме денеска тука. Како функционираат агрегаторите на вести? Па прашањето, одговорот на прашањето е целото ова предавање. Што ќе имам не е во една реченица. Ќе пробам некако на максимално нетехнички начин да објаснам како работат агрегаторите, па добро, тука се надевам дека ќе ви биде појасно. Добро, ве чекам. Значи, како што кажавме, денеска постои голема, преголема продукција на вести. Бомбардирани сме од сите страни со разни извори на вести. Дел од нив се официјални и легални, дел се од социјалните мрежи, каде што секој може нешто да напише. Па дури и на официјалните веб страници некогаш е тешко да се разликува, да речеме, што е точно, што не е, на кој да му се верува и такви. Агрегаторите за вести се еден обид да барем малку да се изфилтрира тоа поле од информации со тоа што ќе биде цели која би сакале да се информирате, би се направила некоја селекција од само најбитните вести кои што се појавуваат на релевантни сајтови за вести како топ теми. Па на тој начин би имале некој имплицитен приденес кон проблемот за лажни вести, да не се информирате на отворено поле каде што секој може за све да напише, туку да биде некој позатворен свет од верифициран извори на информација. Агрегаторите на вести потекнуваат како прв агрегатор кој што контекстуално ги агрегира вестите, ќе ви кажам што значи тоа. Иначе пред Google News, он е првиот во 2002, постојале агрегатори за вести на кои што само ги прибираат линковите од разни сајтови на едно место, како Yahoo News, например, таков беше најголем. И при тоа без да вршат некоја анализа на содржината, некој дека се сите линкови, читајте, тука може таа најдете све. Не се правеше пресметка на тоа што е најбитно. Некои од тие агрегатори што работат на таков начин имаат, да речеме, news едитори кои што може да направат некоја преселекција, да предложат на корисниците, но во главно агрегирањето се сведуваше на е, ви ги сите линкови и наслови, бирајте си што сакате да читате од овдека. Додека со почетокот на Google News,
се предложуваат цели теми, као оваа тема е битна денеска, и на оваа тема овој медиум напишал ова, овој медиум напишал ова, може да видите скоро секој медиум што напишал на таа тема, така што сами да одредите некој мислење за, за темата, да не биде како предходно, да одите на некој вебсайт и таму уредникот да ви каже топ теми на денот се ова се случи, ова е ова напре, ова, ова беше. Каде што тој авторитет за некој кој ви кажува да биде кај еден човек, најчесто уредникот или уредништво еве нека биде, а на овој начин се превртува приказната на опачки да како извори се користат сите медиуми, тука имаме алгоритм кој што ги анализира содржините на сите тие вести и он одредува на кои, кои се топ теми, а посебно од кој ќе одберете темата да видите секој медиум што напишал. Така што проблемот за цензурирање в дека би бил помал, затоа што доколку некој уредник или медиум одлучи да не пишува за нешто, за некој протести или скандал, а вие сте научени да идете на тој медиум да се информирате, нема да знаете за тоа нешто. А доколку нешто сакате да се цензурира на ниво на агрегатор е многу тешко, затоа што никој не треба ништо да напише за тоа. Затоа што ако пола од медиумите напишат, пола не, агрегаторите ќе фатат дека види оваа тема се наоѓа на 50 сајта, се појави, моки на другиве 50 го нема, но на овие 50 има и најчесто таа тема ќе исплива од некоја страна. Така што тешко е да се сокријат работите кога се гледаат работите така од таа перспектива. Иначе Google News настанало во 2001, после нападите на 11 септември, каде што еден од инженерите сакајки да прочита све на, на темата на од ударите. Идел на еден сајт, па на друг сајт, па на трет сајт и се доставило тоа. Вика, па дај да ги собереме сите вести од сите сајтови. Да ги ставиме на едно место и да ги групираме тематски и после за дадена тема да можам да ги видам сите вести. Така што ете најнелевен и тоа допринело за развој на овој сектор. А инаку TimeMK постои од 2008, 1. јули, тогаш пуштивме првата верзија. И беше као некој мотивација за тоа што е за време на моето студирање надвор за постдипломски и докторски. Овие 8 години живеев надвор и читав што се случува во Македонија и горе доле ја го имав истиот проблем да отвори вест утрински Нова Македонија, сите лајден. И а Google News немаше македонски ка едиција. Скоро за сите држави имаше. Да, така што викам ајде да пробам да го направам првен како академски предизвик да видам дали ќе работат алгоритми, дали стварно ќе детектираат кои се топ теми и рангирањето како ќе го направам и све. Така што и за време на мојот престој додека бев на пракса два пати во Google и таму доста научив како се прават одредени работи, кога заврши све тоа, ако се вратив во Македонија, седнав и го направив и беа некои 25 овие медиуми, мислам, првата верзија. Посом 37, втората и така натаму со тек на време се растеше. Инаку моментално имаме околу над 150 извори од кои што црпим информации. Сега не само од нјус сайтовите, него агрегирам исто и твитови, ги следиме сите македонски Twitter корисници, не се многу, околу 40.000 се. Така што ги следиме и сите Twitter корисници, пресметуваме со некои алгоритми за кои се топ твитови, но тоа е друга тема. Кога велите 150 извори, тоа значи дека ве следите 150 медиуми? Сајтови и за вести. Да. При тоа не ги следиме сите, има одредени критериуми за да сајтот да влезе, покрај одредени технички критериуми за некои стандарди и формати за дистрибуција на вестите што треба да ги исполнуваат. Имаме и барање да има импресиум сајтот, бар да се знае кој пишува, зашто порано имавме сајтови кои што немаат име и презиме.
собствениците не ставаат. Тоа го ставивме како услов, треба да има одредена посетеност, барем 5000 посети на ден, да не ставаме одма нови сајтови, па ние да ги промовираме, што не се проверени, барем да има више одредена публика сајтот, да луѓе редовно доаѓаат, 3 месеци поред треба да имаат таа посетеност, за да стане некаков глас, па за да го додадеме. Добре. Иако ние после тоа пак препресметуваме со наши техники, колку е битен изборот, колку он копира, колку го копира, такви ствари. За оваа тема ќе збориме малку подоцна. Сега да прашам, има интереса за медиумите да се најдат на тајм МК? Да, да, нонстоп, секој ден аплицираат, но претешно ги одбиваме, затоа што се нови сајтови. Исто, минимум 3 или 6 месеци, беше, мислам, 3 месеци. 3 месеци за да постои веб страната, значи не може да отворат сајти следниот ден да ги има на тајм, да се некој извор за битни ствари да се заинформирани. Може ли само да ве прашам, сигурно сте правеле некоја анализа, која е публиката што се информира преку тајммака? Може ли некој детали за кога е најголемата фреквенција со браќиот, наутро на сабајле, кој не следи, од мобилен, од десктоп? Да, да. Чисто е да се на публиката? Најголема посетеност има додека се луѓето на работа. Значи, од 9 сабајле до 4 повладне. Од 4 повладне, одма за 50% може паѓа, како што си одат дома и... А пикот е од 3 до 4, вајда тоа чекаат да си одат дома и сите сурфаат тоа. И гледаат на семафор. Или нешто такво, да. А во однос за десктоп или мобил, а да речеме за оваа дистрибуција, нонстоп е 10 години е иста. Најмногу е од 9-10 до 3-4, до 4 сат. Тогаш решаме. Да. А во однос за десктоп мобил се менува со тек на време. Порано беше 75% од десктоп. На десктоп. 25% мобил, а сега е скоро 60% мобил, 40% десктоп. И тоа зависи, например, сега за време на работни сати, у работен ден, поише има десктоп, неки 70-30, ама са бајле и попладне, сите се на удвижење или дома. Имате ли кои се... И за викенди исто мобајл е, сегде се луѓето негде излезе, не седат на место. Стари или млади се информираат повеќе? Имате некој такви... Па, млади повеќе. Пред некој време, сега веќе не, имаше анализа за демографска, за сайтовите. Имавме скрипти са на најголемите сајтови во Македонија, луѓе кои доаѓаат, пополнуваат формулар кои се, што се, колку имаат примања, анонимно, тоа е целото. И имавме и од тогаш тие статистики што ги имаме од 25 до 34 максимум. Мислам најголем процент има. 24 до 30. Од 25 до 34. Тоа, ја не сте во. Мислам и другите од 18 до 25 и од 34 тама до 40 колку се последните поголеми ступчиња, ама најголемото е. Може сега да се вратиме како работат алгоритмите за вести. Да, еве сега ќе продолжиме. Сега за да се направи целиот процес дека за пресметка на топ вестите автоматизиран. Нема никаква човечка интервенција да каже ова е битно, ова стави го на прво место или... Сега, за да се направи алгоритм, кој што ќе ги разбира вестиве и како алгоритм, сега некој софтвер ќе знае дека ова е битно. Кога ти читаш само нека текст, добиваш низа од букви, на крај крајава, така ги гледаат компјутериве, текстовите и ни знае ни што е битно, ни кој е премиер, ни дали премиер е битно, попитно од маса или зелка, зборот. Така што прв дел од кој ќе се добие веста е да се најдат одредени фрази што се битни за дадената вест. Така што, генерално, доколку некој збор во одредена вест почесто се појавува, например, ако има некој вест за преговори со ЕУ, често пати ЕУ ќе се повторува. Или преговори, или име на некој политичар, Заев, или Јункер, или Макрон. Ама заедно со тоа, често ќе се појавуваат и сврзници. Као и, да, со, го, му, или но.
Но што е карактеристично за овие битни зборови што се завеста, што се keywords ги викаме тие, е што тие па не се појавуваат толку често ни с целиот корпус од вести, а овие сврзниците сегде ги има. Така што тоа може да се користи како филтер, како од зборовите што често пати се појавуваат во даден текст, да ги исфрлиш на ние што не се битни, а тоа е, ако ги најдеш истите тие зборови во голем број на вести, тие ти ги исфрлиш, току само овие што се специфични за оваа вест, или релативно зборот Макрон, мислам да е познат и е чест, ама ако вземеш целиот корпус од сите вести, не се појавува колку сврзникот или. Или го има сегде, во секоја вест. Или, добра, ама или... сигурно правите комбинација, Макрон или Макрон, но... Не, не. Тие зборови што се чести, што ги има сегде, ги тргаме. Значи тоа не е битно, го има сегде, значи ова не е специфично за оваа вест. Него оние зборови кои што се појавуваат често пати во веста, а не во целиот корпус од вести, одредуваме дека е битен. Така што прв дел е тоа, имате некоја дадена вест и да најдете група од зборчиња што се специфични. Добре. Keyword extraction, тоа се вика. Некојаш новинарите сами го прават тоа, ама ние не го користиме тоа, зашто може да те манипулираат. Некој ќе стави рецепт за торта, ќе пише Макрон и тебе ќе ти да стави веста со политички. Ќе те зафрак, не ти ќе ставиш рецепт за некоја торта, као прва веста, не е тоа. Така што ние сами го екстрахираме тоа од текстот, они што го пуштаат. Кога видите текстот, дали се фокусирате првенствено на насловите, па после на содржината внатре, или само на насловите, или само текстот? Не, све анализираме, им даваме поголема тежина на зборовите што се во насловот, или во на почетокот на текстот, наспроти тамо на крај нешто, затоа што најчесто првиот параграф, првите два, се оние као битни играчи, што, кога, каде, кој. Да. Нешто се случило. Најмногу во насловот. Да. Но, сепак, сите зборови имаат влијание на кои клучни зборови ќе се екстрахираат. Нашиве медиуми, нашиве новинари го разбираат ова, па гледате промена во наративот во насловите? Па на вакви некои предавања или конференции, секаде го спомнувам тоа, дека кажувам како работи, кои некои гайдлайнс имаме, ќе ги спомнам и сега за новинариве, за да алгоритмот почисто ги извади клучните зборови и веста да класифицира управата тема, да не се изгуби на некое друго место. Така што колку го знаат, не знам. Добре. Зборувам за совет повеќе. Како одредена веста се најде на... Ке дадам, кажам нешто понадоцно. Втор чекор е, од кога за сите вести имаме клучни зборови, да ги групираме вестите. Значи, најчесто тука и да многу е покомплицирано математички овој програм да направиш, да го направи ова, но за вас е доволно да ви кажам дека се групираат вестите кои што имаат заеднички клучни зборови. Значи, во сите текстови, каде што Макрон и Заев, да речеме, били извадени како клучни зборови, ние ќе ги ставиме сите тие зборови во една група и тоа се вика кластер од вести, ваква една тема. Или некаде за некој земјотрес има, или шо и да е за некој спортист, некој постигнал гол или Реал во Тепал, не знам кој, и тамо клучни зборови се Рома и Милан, и се сите текстови што се на таа тема, кај што се тие клучни зборови извадени, кај што често пати се повторувале тие зборови во текстот, ги спојуваме тие вести во еден кластер, и сега се овие се кластери или теми. О, например, прва тема е проширување на ЕУ, втора тема е некои спортски настани, така натам, некоја економска политика. И сега следен чекор, од кога сме ги нашле темите, како да ги сортираме. Инаку проблемот, уште малце да се вратам некој збор за спојувањево. Не секогаш сите новинари за темата те користат исти зборови. Да речеме пример, некој, да речеме, може премиерот, кој го именува као премиерот, кажа дека бла-бла-бла, а некој ќе напише Зоран Заев кажа бла-бла-бла. Или првиот човек на... Или првиот човек на владата, или првиот човек на СДСМ, или лидерот на СДСМ, или лидерот на владата, или разно-разни... А сите го зборат истото нешто. И сега тука е проблем, која група на вести вака пишуваат, група вака, како сега да ги спојам овие, како компјутеров да знае дека ова е истото нешто.
Е па за тоа се користат техники исто од компјутер сајенс, тоа како да најдеш за две различни фрази кои што користат различни зборови да одредиш дека они имаат исто значење. Добре. И тоа како се прави тоа? Ние за секоја фраза поминуваме низ целиот корпус од сите вести што секогаш постоеле, неко 12 милиона вести има од 99-та наваму. Како? 12 милиона вести. И гледаме кои зборови се јавуваат околу оваа фраза. Дали има па... Нормално, оние зборови што се поблиску до фразата им даваме поголема тежина, наспроти овие што се подалеку, идеме до 5 збора лево и 5 збора десно, друго не ни интересира. Не гледаме каква фреквенција на зборови се појавуваат. Например, околу политичари има името на партијата, институција кај што работи, или некои ствари, како и да е некаква... Или да, да, или криминалецот, или овој што не спаси, или како и да е. Така што секоја фраза има одредена дистрибуција на зборови што се појавуваат околу неја. Така што ние сличноста помеѓу две фрази ја одредуваме преку тоа какви зборови се јавуваат околу нив. И ако тие зборови се исти, со таа дистрибуција на зборови исти, значи дека овие две фрази се слични. Така што ако ги погледнете околу терминот EU или и Европска унија, тоа исто. На компјутерот ова е различно скрос, ама ако видиш какви зборови се јавуваат околу EU и околу Европска унија, истата дистрибуција. Имиња на овие европски политичари, преговори, евра, граници, проширувања, истите ствари се скрос. Добро, така што можеш стотиш ли еден чекор подалеку? Да ги разбереме што значат уствари или еве Google CEO или Eric Schmidt, околините се скоро исти. NASA и Space Exploration и така натаму. Мислам дека се на англиски примерите, но исто се работи. Овде доаѓа од она од овој Лудвиг Витгенштајн, филозофот, кој што неговата теза е дека значењето на зборовите е во нивното користење. Значи, како ги користиш, во кој контекст, тоа е нивното значење. Сам по себе зборот нема онака апсолутно дефинирано значење, туку во какви контексти го користиш. Така што ние ги анализираме контекстите на зборовите, во кои што се појавуваат, и тоа е нивното значење, и за да одредам две работи, дали се исти, гледам дали имаат исто значење. На тој начин имаме поголема флексибилност да детектираме, да спојуваме вести кои што зборат со различен вокабулар за иста работа. Еве дека ова е поекстремен пример, каде што се демонстрира моќноста на ова нешто. Например, во една вест, ако е насловот, односно, или клучни зборови да се екстрахирани Обама, speaks to the media in Illinois, ова to the in светоа ќе се изфрли, и као клучни зборови ќе останат Obama speaks media Illinois. А во друг текст, the president greets the press in Chicago, ова the in ти се изфрлат и ќе останат president greets press Chicago. И сега, ако ги споредиш овие два документи или вести, ни еден збор нема заеднички, а скоро зборат за иста работа. Но ние со оваа анализа Обама и президент кои ќе ги споеме даваат голема сличност 0.89 или нешто такво ќе даде. Speaks и Grits ќе имаат некој 0.7 сличност. Медија и прес 0.9 или 0.95. Illinois и Чикаго ќе имаат сличност, зашто Чикаго е главен град на Illinois и горе доле слична околина ќе имаат тие два термина, ма е 0.5 нека се. Така што вие кој ќе пресмете сличност на овие, за секој збор од овамо да го најдеш најсличниот од другата страна, ќе се направат мечинг, Обама со президент, Грид со спикс, или Нојс со Чикаго, медија со прес. И може да се пресмета да се искомбинираат сличностите на овие за дадена сличност на документите, ќе добиеш некоја бројка што е над оној трешолд за спојување, ќе успее алгоритмот да ги спои овие две работи, дека зборат за иста работа, не дека е различна. Добро. Значи, сега сме тука до степен каде што ги имаме групите на вести. Оваа група на вести збори за ова, оваа група за ова, и сега иде најголемиот проблем за како да ги рангираме работите. Како да одредиме што е топ тема. Која група на вести е најбитна у моментот.
Така што од ова сепак теорија, ќе ја кажам, у зародиш од computational journalism или користење на алгоритми за рангирање на вести и одредување на топ теми. Скоро сите ги имаат овие 4 параметри. Секој алгоритм кој што не е свесен за овие 4 работи ќе прави драматични грешки. Катастрофални. Првата работа е да биде свесен за времето на објавување на вестите. Значи секогаш при изборот на топ теми треба да бираме новите вести дека имаат поголема тежина или битност од старите вести. Нешто ако е објавено пред 5 минути, здраворазумски е дека има носи поише информации отколку нешто што е објавено пред 2 дена. Затоа сите може да се согласиме. Да, ја ако доам на сајтот, би сакал сега што се случува, не нешто пред 2 дена. Значи, колку е понова, толку е... Да, но таа, но таа треба се минува, како што тече времето, вредноста на веста како тежина, што допренесува за битноста на кластерот у која што е стајана, треба се намалува. И тоа може да се направи дали експоненцијално ќе опаѓа или линеарно, тоа е избор на политиката на, на сајтот. Втора работа е дека кога сајтот ќе ми предложи некоја тема да читам, јас би сакал нешто да прочитам за кој што сите напишале. Не сите, мислам, поголем број на, на сајтови, наместо некој што напишал едно нешто. Например, некој no-name сајт, дури и битен да е, напишал нешто за некоја тема, но никој друг не напишал ништо за тоа. Добро, тоа е тригерот за да се формулира кластерот. Да. Така што, например, ако има некоја несреќа, или шо и да е, за кој што сите пишуваат, сакам тоа да го видам во првите вести, а не, не знам, пензиите 1% с големија. Мислам, тоа е битно. Ама ако еден на медиум само напиша, или Карлеуша има нови... 1%. Да. Или Карлеуша има нови чизми од змија, и сега еден, ако го напишал тоа, не ти е битно. Или некој нов рецепт, некој сайт пуштил. Трета работа е да е битно која напишал веста, значи тежината на веста, да разликуваме, например, кога, например, еве, дали CNN или што знам BBC напишал нешто или некој локален сайт од Кичево, например, сега не знам, не Кичево, Коча некој да е, или Скопје. Знаеш, некој мал сајт, локален шо е. Така што... Ова е многу битно за македонскиот. Да, да, за да се одредува. Добро. Како ја се определува тежината на... Да. И последното е diversity, односно да одредена тема да е покриена од поголем број на извори. Така што ако имаме два кластера, што се составени, да речеме, примереве, двата се од 10 вести, но во едниот имаш 10 различни медиуми напишале по една вест, а во другиот имаш 2 медиуми, секој напишал по 5 вести. Некако они си одлучиле, ова е битно и сега се препукаваат. Ој, па реплай, па овој реплай. И ако треба да одредам што е побитно, ќе го ставам ова, што за 10 медиуми напишале на некоја тема која што 2 медиуми се пингаат. Или некој медиум ќе се запне 10 вести по ред пишува, за истата тема, мисла дека ќе набијат темата и дека ова нешто ќе стане топ вест. Тука треба да се заштитиш од такво нешто, затоа што ова е секогаш бркање како мачка со глувци. Се агрегаторија со вести. Сајтовиве за вести све ќе направат, ќе пробаат како да го зафркнат да, агрегаторот, да нивните вести да бидат на прво место, за да бидат повише кликани и читани. Агрегаториве мора да се спасат од тоа да ги научат финтите на што ги прават сајтовите за да ги избегнат нивните финти да не бидат зафркнати. Може само ја да вратам за третиот критериум, кој ја напишал вест. Како определувате релевантноста на медиумот? Велите дека треба да бидат од тоа? Еве го. Да. Значи, покрај тоа што ги следиме сите вести што секој медиум ги пушта, следиме и кој кој го копира. Добро. Тоа што е, тие алгоритми за детекција на
апроксимативни копии, затоа што не секогаш скроз цела копија се копира од збор до збор. Некои тоа го прават, тие лесно се фаќаат, но некои, например, 200, однака 300 збора или 1000, они само насловот ќе го сменат, може би на почетокот нешто ќе параверсираат, на крај нешто може би да сменат и ќе ја пуштат. Добро, и ние успеваме тоа да го фатиме, лесно се фаќаат тие ствари. Доволно е да гледаш, например, колкави под делови од веста, како зборови и како карактери, се наоѓаат во едната и во другата веста. Ако има параграфи. Некојаш може они да го сменат 2-3 збора од параграфот за колку да изгледа. Ти вака која читаш, на почеток на параграфите фаќаш, и они тоа ќе го сменат и веста изгледа како некоја друга, различна, но другото целото го оставаат. Така што, за да го избегне бар нашиот детектор за копии, треба скроз да ја препишат 200 цела со нови, ама полесно сам нова ќе се напиша, него да фати некоја постојачка, па да се нова да парафразира со други зборови, други фрази. Така што више кога имаме мониторирање за кој кого копира, може од тоа да се изведе некаква информација за колкав авторитет има медиумот. Така што ако некој медиум нонстоп го копираат, голем процент и на голем број на медиуми, не само да биде копиран од некого, него голем број на медиуми, сакале или не теле, мораме да му дадеме некакво значење на тој медиум. Дури и ако се соберат, зашто често пати во државиве имаш како два кампа или три. Еден pro-government, еден pro-opposition, може би еве уште еден камп неутрални, да ги речеме. Три кампа и може во рамки на еден камп они да се копираат едни со други, да си билдаат некаков авторитет, но и тоа е легитимно. Например, во опозицијски камп, овие се најбитните медиуми и они ќе си добиат авторитет. Не можеш заради тоа што ама овој специфик, не го копираат, ама оне нешто не го сакаме, не може. Не го гледаме, ние гледаме бројки. Ако си копиран, си авторитетен. Значи, некој ако те копира. Исто е битен и авторитетот на тој што те копира, колкав авторитет има. Така што ако некои ноунеймовци те копираат, не добиваш толкав авторитет. Слично е ова идеја доаѓа од PageRank алгоритмот на Google, за кој ќе напишеш нешто да ти даде резултати. Секад се ставаат страници кон кои што има голем број на линкови. Не некоја страна кај што тоа нешто за твое спомнато, туку страници каде што тоа што го пребаруваш, кон него има голем број на други битни страници што покажуваат линкови. Добро, ама ова е многу битно, збориме за нашето новинарство, кревко, рането, како и да го наречеме. Бидејќи многу портали, најмногу се бележуваат поради начинот на работа на овие агрегатори на вести. Веројатно ова прашање им друг пат ви е поставено и ова е дебата која што не е онлайн. Велите дека и во самите во условите за индексирање, за да се најдете на TimeMK, треба да имате импресум и да сте регистрирани од правни лица и да имате, нели, условно кажано, редакција. И сега на TimeMK, кој ќе видите, има такви медиуми и ќе ги отворите и имаат регистрирани, имаат импресум под еден, има одговорен уредник, како што налага законот за медиуми, имаат редакција, која што е најчесто од еден или двајца луѓе. За разлика од нив има медиуми кои што се со издржан професионален багаж, кои што работат... Добре, и тие се на тајми, едните и другите. И тие се, меѓутоа, што се случува? Токму поради овие табори, нели, проопозицијски, фаворизирачки за одредена политичка или бизнес опција, се групираат, сконтале како функционираат овие агрегатори и ги си се препишуваат едни со други, што автоматски се формира кластерот и излегуваат на површина. Да, но со тек на време, мислам, ама не може да ги нема ич. Мислам, тоа треба да се разбере. Сега, некој некогаш видел дека испаднале, дори нека се јавува и 30% од времето. Но, ако некој е нешто, голем камп, да речеме, ете, напишал за одредена тема, тие треба да ги има. Затоа што имаш огромна публика која што и нив ги чита. Не ги читаат само еднава страна, има
Затоа е тајм горе доле и успешен затоа што доаѓаат луѓе од сите страни, сите читаат таму, се информираат. Мислам, тоа е и добро затоа што кога ги има тие од другата страна, значи нивни читатели доаѓаат тука. А чи доаѓаат нивни читатели, а тука ги соудруваш со теми кои што се од другава страна и се прави некоја платформа каде што можат луѓето да ги видат други веставови. Замисли да беше тајм да некако само од еднава страна. Од една било која да е. Да постира вести. Ки има публика само од таа страна, другиве нема да доаѓаат. Е, тие такви комуњари или тие врани или вакви такви те не испобојат. Добро, меѓутоа не може да се абстрахираме од одговорноста дека сепак на овој начин имаме фингирана игра каде што се форсираат непрофесионалните медиуми. Се сложувате дека медиумите зборувам за оние професионалните кои што работат денноноќно, ние чекаат изјава на 40 степени. Ангажирале сниматели, новинари, се мрзнат на вечер и ќе стават фотографија, плаќаат да. Репортер, да, на еден начин тие пласират содржина која што ќе ја преземат, препишат. А која препишат, ќе ги фатиме? Добро, меѓутоа, дали мислите... И тоа ќе влие, се... као прво, копиите никогаш не се појавуваат на прво место. Секај да ги буткаме доле, не имаше една вест што е копија на друга да е побитна од оригиналот. Тој прв ше ке пушти, сам, например, некој медиум пушти на, истот, на истата тема, ама друга вест, други ствари, други фрази, може таа да успее да биде пред. Не. Но ако е копија, голем дел е ископиран од некоја постоечка вест, таа секојаш доле ја бутаме, колку само да постои, дека напишале, но не додава никаква вредност на темата, ниту може горе да се појави. Сте размислувале дека може би сте имале ли етичка дилема дека на овој начин може би помогнувате, помагате во ширењето на дезинформациите? Ама такво нешто го прават сите медиуми до негде. Мислам, не може па, например, да се затвориме на одредена мала група на 15 медиуми и тие све да не бидат. Затоа што не лесно може некој да стави рака на нив. Мислам, не потребен и овој диверзитетот околу, но треба да се пазиме они да си го добијат авторитетот. Не, ако еве нека се направи анализа колкав број на медиуми се појавуваат на топ страна што се лидери на кластерите. Нема да имате 150, него ќе бидат 15, оние што се најчитани, најмногу што ги копираат. Така што не може било кој да се појави на топ страна и да кажува за некоја битна тема свој став. Не се случува тоа. Да, меѓутоа не можеме исто да се правиме наивни дека тие немаат влијание во јавност. Луѓето им веруваат, бидејќи се појавени во формат како што се направени професионални вести, имаат наслов, имаат импресум, имаат фотографија купена, некупена, украдена, неукрадена. Имаме, мислам тоа е дебата. Чекај, да, но што е предлогот? Ние не можеме да бидеме тот полис или као нешто као суд за вистината. И сега некој ако се појави со погрешни информации, да го избришеме од тајм и никад више да не се појави. Добро, и сега има во моментов една иницијатива на... Мислам дека е многу полошо да направиме наш личен суд и во база на тој суд да испоисфрлиме еден куп сајтови, као прво каков тој суд сме ние, и као второ, те треба... Кузне колку сајтови ќе се исфрлат и ќе останат многу мал број на сајтови. Наспроти тоа, да е вака како е што е, некако да ги пуштиме, како прво не пуштаме ги сите, не знаете, мислам, вали да знаете, имам какви свене сајтови постојат, имаме до одредено ниво кој може да влезе внатре. И послем со помош на алгоритми да одредиме кој е побитен, кој е небитен и овие побитни да ги ставаме погоре. Тоа сценарио според нас изгледа подобро, веројатно ради тоа и посетеноста на сајтот доаѓа ради тоа. Да. Наспроти да се затвориме со 10 сајта и они ќе кажат што е битно и некако да. Сепак е избор, да, има други агрегатори и они нека прават вака вие како што викаат. Да. Па може ќе бидат поуспешни. Во моментот тече една иницијатива на Сдруженијето на новинари на Македонија заедно со Советот за етика на медиумите и фаворизираат формирање регистер на професионални онлайн медиуми.
тие медиуми, веројатно, што би се нашле во тој регистер, веројатно нема да се совпаднат со вашите услови за индексирање, за... Да, сигурно, други ќе има. Би биле волни за соработка за изменување на критериумите за да бидат индексирани овие медиуми? Не, тие таму што би задоволиле, можеме еве да кажеме дека сите ќе ги додадеме. Но тоа не значи дека некои постоечки за тоа што не ги нема таму, дека ќе ги исфрлиме ние. Односно нема да биде таа листа за нас. Значи сепак ќе останале тие што се со One Man Show портали, би останале на листата, така? Или? Ма ние ја не можам да докажам дали е One Man Show или не. Мислам, као прво, ако е One Man Show, ќе стаи 5 луѓе. От кај ќе знаеш ти дали се 5 луѓе тамо, или 10 луѓе, што ќе си ги нареди како имиња. Нас ни е потребно, ако има одредена посетеност сајтот и технички ствари, ако ги задоволува, тоаш го додаваме на сајтот. Оно, после од која ќе влеземо, правиме дополнителна анализа за кој копира сајтот, дали него го копираат, односно гледаме како е он исповредан со другите сајтови, врз база на тоа му даваме некоја оценка за колку е битен сајтот. Ние со содржината, дали е вистина или не, не се занимаваме. Не може, затоа што има 6000 вести на ден. Не можеме ние да седиме да ги читаме вест по вест и викаме оваа е грешна, тргне, оваа е точна, остави. Мора некако да се автоматизира нештото, за да постојат вакви сајтови, иначе да ги фрлеме агрегатори во ѓубре. Добре, тоа е дебатата, нели? Да. Вештачка интелигенција ми определува што ни е важноста, како велите вие, најважните вести ги определува. Не, на крај луѓето ќе си одредат онака кој ќе прочитаат нешто тоа. Да, меѓутоа, тоа одредување е субјективно и се базира на многу фактори. Например, зашто не сте буните за Facebook или Google? Кога ќе пишеш нешто, Google ќе ти даја некаков резултати, па дали е овој, па имаве некои други побитни, зашто овој сајт ми го дава, онака? Google да не седи, па да ги, онака, да не прегледуваат луѓе, па за овој клучен збор. Не, они имаат алгоритм, како се одредува, кој? Или Facebook. Го отвараш Facebook News Feed-от, не ти испаѓаат некои вести што ги шерувал некаде тамо, некаде и ти ги плеска у фаца и сите се окей со тоа онака. Не, ама не се баш сите, бидејќи е. Па не, ама истиот проблем е. Не, нема некој посебен, кај нас е уште по окей затоа што е затворено 150, на Facebook имаш 2 милиарди луѓе што може да ти се појават со своите постови. И пејџови кој знае колку. Добро, не сакам да бидам адвокат на дјаволот, нели? Меѓутоа, тоа е процес, нешто ново што ми се случува. Последиците мислам дека допрво ги надзираме. Да, е проблем тоа, сите се соочуваат и ние пробуваме максимално што може. Меѓутоа, сите пресметковно, компјутејшн, нали, да го решиме проблемов, да најдеме како да спреку услови за кои сајтови ќе влезат или со алгоритми да. Но да направиш софтвер во денешно време што ќе одредува дали нешто е точно или не, не постои такво нешто. Мислам, не сме до тоа ниво на развој. Дури ни Google, ни Facebook со стотици милиарди буџети и 100.000 програмери не може да го решат тој проблем. И е проблем тоа дали ја се freedom of speech наспроти одговорност за која си медиум да шириш ствари. Тоа ќе остане уште долго време како тема и ќе се бориме. Секако што знае. Значи, во однос на авторитетот на изворот на вести, гледаме колку има оригинални текстови, од сите што ги постира, колку се копии и ги земал од друг. Тоа е една работа што ме интересира. Втора работа е колку него го копираат други сајтови. Значи, едно е он која копира од други, второ е која него го копираат. Значи, ова треба да биде мал број обдека. Он што копира, а него да го копира, треба да е поголем, за да е авторитетот на изворот. Трета работа е, гледаме дали учествува во големи кластери. Затоа што ако е некој голем кластер, има 200 вести, сигурно е некоја тема битна за обществото, чим голем број на медиуми пишуваат за тоа. А тој извор, например, ако не напише ни една вест на таа тема, која што постоеше, која што предходниот режим за одредени работи, некој медиум, ништо не пишува, ни една вест. Го знаеме тоа. Да. Тоа е негативно влијае на авторитетот на вестот, затоа што тие
тоа ние го сметаме за цензура, чим не пишува на одредени големи теми за кои што голем број на медиуми пишуваат. И последнава работа што ни влијае е колкав news breaker е, во смисло да ако настане некоја голема тема, голем кластер, оние медиуми, првите 2-3, со предана тежина, на првиот најмногу, на вториот и третиот добиваат по некој поент, што напишале први за одредената тема, им даваме плюс поент за тој авторите што е индексот. Така што до вие 4 работи со различни тежини, тоа е тајна за нашиот сајт, ние како го правиме, но овие се факторите. Одредуваме авторитетот или битноста на еден медиум, кој што потоа влијае во битноста на темите тука. Еве, например, како би ја пресметале, генерално зборано, тежината на оваа тема. Еве, оваа има 106 вести. Лидер е моментално Сител со бла-бла-бла, наслов и има еден куп други медиуми што пишале на оваа тема. Тежината, или ова скоро на кластерот, од вести, ја одредуваме како збир од тежината на сите вести што се внатре во кластерот. На сите 106. И тука имплицитно доаѓа дека оние кластери кои ше имаат поголем број на вести, ќе имаат поголема тежина, зашто ќе ја собере тежината од сите вести внатре. Така што оние услово од 2, од да ние 4-те, дека некоја тема, ако е covered by, од поголем број на извори, треба да е повере, тоа го возможува оваа формула имплицитно. Е, сега, како одредуваме тежината на секоја вест посебно? Тоа го одредуваме како авторитет на изворот на веста, а тоа кажа предходно како го пресметуваме, преку овие копии гледање, кој кого копира и во какви теми големи, дали е newsbreaker и така натаму. Значи, ова е бројче некоја. И помножено со ова freshness of the news, ова го одредува на првиот критериум, свесноста за време. Така што, ако веста е под 30 минути, да речеме и даваме тежина 25, ако е меѓу пола саат и саат, добива 20 тежина и така натаму, така што, како што тече времето и опаѓа тежината. Така што, кога ќе испомножиш сите овие бројки, кога ќе испособереш, овој кластер или тема ќе добие одредено бројче и во однос на тоа ги рангираме. Кластерите. Кога е животниот век на една вест на таа? За внатре? За внатре. Просто. Не, во архива, ако го бараш... Ќе го најдеш. Ќе го најдеш, но вестите што само од последните 2 дена анализираме. Нешто што се случило пред 2 дена не влијае никако на во моментот кој ќе го отвориш тајм, што е на прво место второ. Ќе гледаме 2 дена уназад. Каква активност имала. Иначе, зависи од темата, некојаш некоја тема, ако се набил да со голем број на вести, и после не се пишува на неизе, таа првата мест може долго време да стои. Додека, зашто ние не сортираме на ниво на вест, на ниво на тема ги сортираме стварите. Доколку има медиум некој ексклузивна информација, и ја ставиме со клучни наслови, клучни збори да. Во веста, но не според сите терки. Меѓутоа, се случи дека нема да ја преземат други медиуми, а има некоја ексклузивка. Сега, таа не може тоа, не. Нема да го детектира тоа агрегаторот. Нема да го детектира. Не. Па сега, луѓе не го детектирале, па сега агрегаторот да го. Чим другиве уредници, што наводно виделе и не напишале ништо, или страх им било, или... Тоа е исто како некоја не... Агрегаторот ќе ја види како некоја небитна вест за некој фудбалер што се сопнал. Остатива се удрела и никој не напишал ништо за него. За ексклузивни вести не се агрегаторите. Не може, затоа што битноста ние ја вадиме од тоа да колку нешто го има на разни места и ако е нешто битно, ќе го има на поише места. Затоа што ако се лепиш ти на една вест, кузнеш што све неке ти испадне на сајтот, зашто такви единични вести има. Така што... моментално така е работа. Не, од самата содржина не можеш да експлицитно да извадиш битност. Далеко сме од тоа дека ако има само една вест и у неја запишува загина председателот на државата и она, ама само таа ако е една вест, ништо нема да му биде како стави квасицу овакво и ова ќе порасне.
Не, не, битноста не може да извадиш само од тоа. Значи во суштина. Но пола сега како се медиумите чекаш, молиш Бога да те копира за да те препознаат дека си. Да, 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 така нешто и како тема тоа да излезе. Да излезе како класт. Добро. Да. И овие се да како четири правила или препораки е да користат уникатна содржина да не копираат, ако сакаат да ги има почесто на тајм да испаѓаат. За тоа авторитетот да им се зголеми, да не копираат, да има, а ако имаш уникатен и квалитетен на содржина, ќе те копираат тебе и тоа плюс ке не зголеми авторитетот. Во насловот и во првиот параграф, овие битни ствари за кој, каде, кога, зошто да бидат кажани, така по-лесно ќе се извадат битните ствари и таа вест ќе си отиде да управиот кластер. Зашто некојаш може да сгреши, не е ова као 100% точно. Некојат погрешни ключни зборови ќе извади, нема таа вест да си влезе у соодветната тема. Што поише full name, да немаш кратеници или па сите ако користат кратеници. Да, да, да. Добро, тоа ќе го фати како опозиционната партија и како секако. Зашто ние ова значење на зборовите пресметуваме на секој месец еднаш, така што додека беше ВМРО на власт, опозиција и ВМРО, ако ги споредиш, нема толкава сличност, например, како сега. Зашто сега околу ВМРО се појавува опозиционата, и тоа, а опозиционата со опозиција е слични. Така што треба се препресметува значењето на зборовите, зашто го се менува со тек на време. Или овие председатели на фирми, или жена му на тој и тој, а тој се развел у меѓу време, па сега има друга. И такви ствари. Како класифицирате вестите, дали се од спорт, мислам, како класифицирате дали се од спорт, дали од Македонија, дали... Па автоматски да е. Први имаме направено база од вести за кои што знаеме дека се од одредена тема, зимајќи ги експлицитно од категориите на сајтовите од дадената тема. Од фудбал, например, пред некое време одбравме 15 сајта, ги земавме сите вести за фудбал и викаме овие вести се за фудбал. И така за секоја од 26 теми. 26 теми има на тајм. И потоа се учи класификатор да учи што е специфично овие за фудбал, и таму ќе види дека има топки, фудбалски, некои имиња, стадиони, шо и да е. Значи се гради модел, се вика тоа во машинско учење, што знае да одредува за даден текст во која од овие 26 класи да го стави. И после кога го имаш тој модел, некој е нешто што знае да разликува некоја вест од која категорија, можеш било каков текст да му дадеш, или твит, или што и да е, и он ти предпостави најверојатно е во оваа тема и ние таму оставаме. И ова е некоја статистика, сум ја ставил за од 1 јануари 2009 до август оваа година, како нарастала посетеноста на сајтот. Машо. Така што сега имаме околу 30 милиона отварања на сајтот месечно. Така што околу милион пати на ден се отвара. Добро, и сега тука доаѓаме до моментот. Ова нагорна линија, веројатно ви носи многу подобра финансиска исплатливост на ова што го работите. Меѓутоа, токму тука па медиумите, нели двете страни на парата, дали е добро да те има, меѓутоа, од друга страна, тоа паразитирање, условно кажено, ви носи бенефит на тај МК. Значи, имавме Германија, Шпанија, 2014-та, знаеме што се случи, медиумите барам да си плаќаат заради тоа, па имавме ефекти дека им се намали читаноста. И сега... Па имавме и кај нас го тој ефект, ама не сме толку големи да од другите земји го кажуваат. Едно време сакаа да излезат голем број на медиуми. Сите бараа по 5000 евра месечно за вестите, или не можеш да не линкуваш, некои такви имаше. И ние ги извадивме, поставувавме само линк, без содржина, без слика, без ништо, зашто за линк не може да ни забранат. Пар е таков законот, моментално. Да ставиш линк од еден сајт кон друг, не може тој таргет сајтот да ти забрани да ставиш линк.
Немаш, не, нема таков закон, по овој закон ти... Ако има, окей, ама нема. И ние стававме такви, ама затоа што не призвавме текст, него само линк. Никад тие медиуми што сакаа да излезат, не ги стававме на прво место. Тука само у конектот, само со насловче и линк. Не стававме слика од нив. И посетеността им, не знам што се случувало, не сум нивни администратор, но после некој време се вратија сите. Први од МПМ се вратија сите, па после ми сите Курири, Републики, Надпресори. Добро, меѓутоа можеме да се случиме, да се сложиме сепак дека маката на медиумиве што ја делате, дека агрегатурите им го преземаат собратиот на веб-страните. Па не сум баш сигурен. Са... И кај себе прибират, значи прибирате огромен дел од колачот за реклами кои што доколку не би биле вие, нели би се распределило, би имало поинаква дистрибуција. Каде се, ако се види процентот на колачот, не е, не зијаме ние 80% па да ги утепаме другите. Не е така. Под 10% е, као прво. А, втора работа е, еве од меѓународни искуства и од наше се покажува, кој имаш агрегатор, читањето на вести е по-забавно. И по-често читаш вести. Доколку на агрегатор, затоа што самото постоење на агрегаторот ќе ти овозможува на едно место да имаш секојаш све што е најново и сите теми, све организирано, средено, направено и ти само ќе си дојдеш и ќе си кликнеш и ќе си видиш. Е додадена вредност тоа некакво и луѓето го препознаваат тоа и доаѓаат почесто и почесто кликаат на нешто. Кој ќе дојде корисника е нас, во просек на 6 вести клика. Така што на една посета на нас ние 6 други. На тие милион кај нас ние 6 милиони им даваме на сите сајтови. А доколку не постоиме, може место 6 милиона трафик што ќе го направат юзериве на нив, ќе направат 2. Мислам, не знам, не го измерил никој тоа, предпоставувам. Тоа е хипотетичко, не да. Сме имале поинаква да. Ситуација, возбинатва да измерим. Така што... Друга работа е што мислам дека е некој вид на... Да не се научени новинарите и сајтовите за вести, да има некој некако над нив. Например, он, мислам дека има некој таков осет дека ние сме тие што ќе пишеме за ова и зона и нашето е крајно. А сега некако нивната веста и продукт е као raw material за нешто поголемо, што ги взима сите пишувања, сите медиуми, па одредува кои ќе биде горе-доле и сега тука мислам има нервоза, онака, ама зашто не сум ја прв, ама овој прв, ама ти на мој труд живееш. Горе доле сите овие сервиси за агрегација го прават истото. И Facebook е некој агрегатор, ама поинаков. Луѓе пишуваат, и вести ставаат, и све, и... Са има некои иницијативи Facebook да почнува да им платја. Да има посебен дел Facebook што е само за вести, со ограничено тамо да не имаш било кој да пушта и да става, и луѓе да се информираат, и Facebook да им платја. Ама за ваков Facebook, како што е сега, не плати Facebook. Google листа не платја на никого. Медиумите викаат нас прива Facebook да ни плаќа, да. За тоа што не колиш. Така што таа регулација, ако дојде, кој знае каква ќе биде, на моментов ја нема, е вака како што е. Дури ни во Европска Унија, што е порегулирана општество со све и сва што изрегулирано, не е ова изрегулирано, зашто не знаат како да го направат. На крајот ја моето последно прашање, освен ако вие немате некоја друга, ќе имаме ли момент каде што алгоритмите, вештачката интелигенција, ќе ни пишуваат вести, бидејќи како што велите вие, човечка рака не фаќа во тука? Па веќе пишуваат, ама за одредени сегменти. Спортски вести, weather, prediction, такви ствари, кај што имаш фрази, кај што само факти ставаш и оно тоа ги... пополнува некои темплети, нешто може да парафразира, да направи. Ама онака да смисли, мислам, еден ден, да, но кога, кој знае. Да. Ви благодарам да. За учеството на вебинарот. Ви благодарам и на вас, што дојдовте.